ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денеска за минималните плати. ВМРО-ДПМНЕ сметаат дека низ Сојузот на синдикати на Македонија се гледа лицемерието на социјалдемократите. Тие, од друга страна пак, бараат минималната плата да се покачи сега, а не за две години. Лицемерието на СДС се отсликува и во ССМ. Бараат повисоки плати, а кога ќе ги добијат, ги одбиваат. СДС и Филипче излегоа со предлог за 600 евра минимална плата, арно ама на следното прашање каде им е предлогот и дали законот им е технички спремен и од каде ќе најдат средства за истото, Филипче вели: „Ќе биде.“ ССМ и Трендафилов излегоа со предлог за 600 евра минимална плата и зголемување на платите. Арно ама кога им велите дека ќе им го дадете она што го бараат до крајот на мандатот на владата, не прифаќаат. На работниците не им требаат изговори, ниту некакви најави за две години. На работниците треба платите да им се покачат сега, оваа година, затоа што парите не им стигаат од први до први. Дали Мицкоски чекаше две години да купи часовници од 65.000 евра? Последните податоци покажуваат дека минималните месечни трошоци на четиричлено семејство во јануари 2026 година изнесувале 66.413 денари. Тоа значи дека ниту две минимални плати не се доволни да се покријат основните потреби на просечно семејство. Стои во соопштението на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.